Откако најочекуваниот мотонастан во годината помина и сплесна заслепувачката еуфорија од звездените новитети, на секојдневната површина повторно испливаа проблемите во индустријата. Меѓу нив и дека КТМ е во сериозна криза, заради што матичната компанија Пиер Мобилити бара поддршка за финансиско опоравување. Тоа посебно е упатено кон индискиот партнер Баја Ауто, со кој преку сложената распределба на акциите заедничка ја позетуваат компанијата. Проблемите започнаа уште од пандемијата, но австриците, се додека добро се справуваа со нив, практично без одложувања, спроведувајќи ги своите амбициозни планови, меѓу кои и превземањето на МВ Агуста. Последниот нивни обид да не ја загорчуваат повеќе ситуацијата беше отпуштањето на 10% од работната сила во Европа, но тоа беше недоволно. За спас е потребна дополнителна преселба на производството во азиските фабрики. Но додека се спроведе тоа, ликвидноста ќе биде загрозена, што за да не биде искористено од индиците да превземат поголем процент од акциите и да ја стават компанијата под своја контрола, раководството побара 90-дневна судска заштита од принудна наплата на долговите. Треба да се спомене дека не се работи за класичен стечај, иако не е далеку од тоа, како и дека аналитичарите сметаат дека вистинската причина зошто австриската марка се најде во ваква ситуација се лошиот квалитет и неконтролираното прекумерно производство.